Многу убаво си ја направила. Ово исклучи, да ти кажам, млада зелка. Мозок. Еве го. Ајде, ајде. Точно на време, ајде. Што си правите? Еве, јадеме. Направив по два ручија и патлиџанче внатре, знаеш што го сакаш, малку да ти ставим? Не бе, нешто возбуден сум, не ми се отвара уста да ти кажам право, не сум гладен. Што толку возбуден? А како да не бидам возбуден, бе? Знаете ли што се случи? Што? Пред некој месец ме ставија у комисија за тендери. И? И распишавме тендер. И дојде едни мутни типови ми понудија 10% мито. Ја ги одбив и победи најдобриот. 10% од колку пари? Од милион евра. Они ти понудиле да земаш 100.000 евра. Да бе, ама ја не потклекнав, бе, какви бе, не. Додуша фирмава што победи е на кумашинот на претседателот на комисијата за тендери, ама човекот си имаше најдобра понуда и си победи. Значи, ни јас сум земал денар, ни претседателот на комисијата земал денар. Поштено се работеше. Значи, претседателот на комисијата не земал денар, а фирмата била на кумашинот на претседателот, така? Па да бе, па што има тука нелогично? Човекот си имаше најдобра понуда. Ах бре, теле, мајкино, ах бре, теле, мајкино. Абе, одиме напред, бе, нема више мито, нема корупција, бе. Знаеш што викаше на времето Боре Чорба? За разлика од главата, стомакот ти кажува кога е празен. Абе, синко, синко. Абе, како можеш да бидеш таков, бе? Ми иде да се откажам од тебе преку новини, жими свете кажам. Абе, место да бидете среќни дека така сум постапил, бе, се разочарав. Ах, бе, среќни, зашо бе да бидеме среќни? Абе, овој ненормален е, бе. Па не. Чекај да ми стигна на Вибер некоја порака. Еј, претседателот на комисијата за тендери си купил нова кола, ми праќа сликичка. Видете што убава количка. Леле, какво изненадување, со здравје да си ја Леле, вози. Многу е убаво, ти вози точак. Па да, па на запад сите возат точак, бе, јас сум модерен човек, бе. Арно ме подсети, бе, точакот ми се дупна гумата на шајка, што сум погодил на толкава. Треба да ја залепам гумата. Срце ми. О. Ајде, ајде си. Ја не знам на кого е волку глуп. Па сигурно на некој од твојот сој. Кај мене нема такви. Да, да, кај тебе се сите гениалци. А не, вакви будали ли се? Леле, смота.